Семејни романтични патувања во Истанбул, борба за секој ковид пациент во Тетово. Она што требаше да биде слава на семејството, младоста и љубовта, она што требаше да биде слава на животот пред смртта, сето се претвори во прав и пепел, се претвори во национална трагедија со 60 предвреме загинати животи, и тоа не по своја вина. И сето тоа за 3 месеци, при крај на годината. Година која сите сакаме што побргу да ја заборавиме и да ставиме крај на една лоша епизода од македонската колективна меморија. По свакај случај, шофер ја спао. Како ми каза син, ударија на банкини во десна страна и почео експлозија, гумали му пуклам. И после почео дим да влиза и пожар. Добиените информации од Министерството за внатрешни работи за опожареното возило, констатиравме дека истото не било пријавено од страна на превозникот согласно член 11 став 5 од Законот за превоз на патен сообраќај и поради тоа возилото го нема во електронската база на Министерството за транспорт и врски. А енигма веројатно ќе остане и прашањето колку вреди човечкиот живот. Прашања, многу одговори, николку, и да ги има, никогаш нема да бидат доволни. Зошто, кој, како, до кога вака? Дали до некоја следна изрежирана солза и оставка, или до некоја следна сообраќајна несреќа и избурнат пожар? Мајка ми не може да збори толку, не е во... се плашил многу од тоа пожарот, не е во... не може да покажува како се случил тоа работат. Почитувани како лекар и министер, имам интегритет, затоа денеска од морални причини понудив пишана оставка до премиерот Зоран Заев. Има причини да се лоцира политичка или менеджерска одговорност кај министерот доктор Венко Филипче и заменик министерот за здравство доктор Илир Хасани, кој подсетувам од морални причини поднесува оставки кои чекаа на мојата одлука. И на крајот од ова 2021 година не може да не се запрашаме дали може би крикот на ожалостените семејства на нашите загинати сограѓани ке не натера сите нас никогаш да не забораваме да трагаме по одговорот колку вреди животот во Македонија. А до тогаш ке закопаме се во длабока тишина, тишината сама ке го рече.